Пет победи, две нерешени средби имаат штипските сини одиграно. На второто место е екипата на Тиквеш, само два бода помалку, 27. Главни судии, односно главен судија на натпреварот ќе биде Младеновски Дејан од Скопје, а негови помошнички ќе бидат Билјана Миланова и Елена Соклеска Илиевски, исто така од Скопје. Две дами, интересно, на овој натпревар ќе бидат помошнички. Еве, сега сме во очекување на почетокот на натпреварот. Играчите се собрани на средината на теренот. Еве ги и составите за тимот на Брегалница, на голот Давид Денковски, потоа Бојан Георгиевски, Антонио Митрев, Андреј Кудијан, Марио Нумовски, Анџело Николовски, Анес Османовски, Дарко Додев, Љупче Кудев и Наумче Бакрачевски. Шеф на стручен став е Маријан Секуловски. За тимот на Кожух, на овој натпревар, ќе настапат следниве фудбалери. На голот ќе биде Борче Картов, потоа Кристијан Бејков, Мирче Попов, Славе Танов, Андреј Јаневски, Ники Зумровски, Никола Костадинов, Јосиф Манасиев, Крсте Тодоров, Лазар Стојковски и Филип Ризов. Шеф на стручниот штаб е Васе Беќаров. Тоа што се однесува до првите 11-мина, додека на клупата на резервни фудбалери за Брегалница се Илче Петровски, Ѓорги Цанев, Мартин Стојанов, Сашо Шоповски, Кристијан Ацковски, Ристе Наумов и Тони Мирчевски, додека на клупата на Кожух се Илија Јанкулов, Ристе Каракамишев, Томче Петров, Стојан Чонаков, Димитар Пеев, Ѓорѓе Јованов и Љупчо Јанкулов. Капитени на тимовите се Дарко Стојанов со број 25 кај Брегалница, додека капитен на тимот на Кожух е Мирче Попов, играчот со број 5. А ние сме во очекување на почеток на натпреварот од 12-тото коло, како што кажав, поминато неделното коло во кое Кожух во Гевгелија го изненади дотогаш првопласираниот Тиквеш, им откина еден бод, играјќи еден спрема еден. Брегалница успеа да слави во Радовиш против Плачковица со 1 спрема 3 и го запоседна врвот на табелата. По 11 кола Брегалница има 29 бодови, Тиквеш втор со 27, додека Кожух се наоѓа на третото место со 18 освоени бода. Започна натпреварот, топката е кај играчите на Кожух со број 23 Стојковски, до голманот Картов, кој дегажира кон Костадинов, ја губат топката играчите на Кожух, веднаш во посет на фудбалерите на Брегалница, Османовски до Кудев, од десната страна, Кудев продира, успеа да центрира, меѓутоа еден од одбранбените фудбалери на Кожух ја расчисти опасноста и топката излегува во прв корнер за екипата на Брегалница. Тоа е прва минута на натпреварот и веднаш шанса за играчите на Брегалница. Дарко Додев со број 21 ќе го изведе тој корнер. Шест фудбалери на штипските сини во 16-етникот на Борче Картов. Додев ќе го изведе корнерот. Одлично фрлање. Меѓутоа, играчите на Кожух ја исфрлаат од опасноста. Георгиевски со глава и успеа да ја одземе таа топка, меѓутоа се жали еден од играчите на Кожух, таму пред голот на Картов, фаулиран. Играта е прекината, фудбалерите на Брегалница ја избија таа топка во аут. Станува играчот на Кожух со број 4, Христијан Пејков. Ќе може да го продолжи натпреварот. Би требало фудбалерите на Кожух да ја вратат топката на играчите на Брегалница. Со број 11 Костадинов и Крсто Тодоров ја враќа топката кон Митрев. Митрев до капитанот Стојанов, повторно Митрев. Митрев, повторно Стојанов. Организираат напад играчите на Брегалница. Еве сега Додев кон Кудев, меѓутоа предлог отвор и лесен плен за Борче Картов. Проигруваат играчите на Кожух пред својот гол со број 18, тоа е Манасиев. Зумровски. Добри комбинации на стартот кај играчите на Кожух, меѓутоа ја губи топката Манасиев, ја одзема Османовски. Османовски продира по десната страна, по земја, меѓутоа Ја изби топката Лазар Стојковски во втор корнер за играчите на Брегалница. Влеговме во третата минута, веќе втор корнер за Брегалница на самиот старт, притисок на штипските сини. Очигледно дека тие ќе бидат тимот кој што ќе напаѓа овој натпревар. Кожух сега за сега дефанзивно ориентиран, со број 21. Дарко Додев повторно ќе го изведе тој корнер. Повторно нафрла и сега шанса за Брегалница, меѓутоа успеваат сепак на крајот да исфрлат опасноста фудбалерите на Кожух. Повторно Додев на првата статива и повторно избиена топката. Ќе има ли шут? Не. Сепак успешна одбрана на играчите на Кожух. Повторно топката кај играчите на Брегалница, организираат нов напад. Голманот Давид Денковски. Смирено сега до капитенот Дарко Стојанов. Не брзаат играчите на Брегалница, полека го организираат нападот. Фаворити се на овој натпревар, се разбира и едни од главните фаворити за влез во првата македонска фудбалска лига. Кудев сега по десната страна, доста активен на самиот почеток. Успеа да помине таму, немаше офсајд, меѓутоа си даде предолг фор и топката излегува во аут. Аут за Кожух. Ќе го изведе Јосиф Манасиев тој аут. Манасиев кон Јаневски, капитенот Попов, Костадинов таму се бори за таа топка, падна Кудев, ја изгуби топката, комбинираат ситно играчите на Кожух и успеваат да изнудат аут по левата бековска позиција. Јосиф Манасиев ќе го изведе, не, сепак придува друг фудбалер. И изведен е тој аут, топката повторно во игра, се бори Зумровски, ја губи топката, Бакрачевски на Георгиевски, долга топка на Георгиевски, меѓутоа само кон голманот на Кожух Борче Картов. Ја смирува играта Картов сега, шири таму кон еден од неговите одбранбени фудбалери, топка кон Тодоров, со глава, меѓутоа без никакви проблеми за Дарко Стојанов, капитенот на Брегалница. Стојанов. Митрев. Митрев, Георгиевски, десниот бек на Брегалница, Георгиевски. Кон напаѓачот Андреј Кудијан. Одличен потек на Кудијан, сега центар шут, меѓутоа лош центар шут е тоа. И сепак, дали ќе има корнер? Да, да, корнер, еден од одбранбените фудбалери на Кожух не сакаше да ризикува, ја исфрли таа топка со глава, плашејќи се дека позади него има фудбалер на Брегалница и тоа е трет корнер за штипските сини за краток период, за само 5 минути, три корнери изведуваат играчите на Брегалница. Сега по левата страна, повторно Додев ќе биде тоа. Центар шут на Додев, добар центар шут, меѓутоа избиена топката со број 14, Наумовски, повторно Наумовски, и сега не успева Зумровски. Шанса за контранапад на Кожух, со број 7 беше тоа Танов, ја враќа топката сепак назад, не успеваат да организираат противнапад играчите на Кожух и сега кикс на голманот на Кожух, Картов, меѓутоа успеа на крајот да ја спаси таа топка. Љупчо Кудев успеа да ја одземе, центар шут на Кудев, ќе има ли удар? И брани Картов, дали ќе има гол? Не, сепак топката одбиена од самата гол линија. Не успеа фудбалерите на Брегалница да постигнат погодок и еден од фудбалерите на Кожух се жали на повреда, таму тоа е играчот со број 18, Јосиф Манасиев. Голема шанса на самиот старт за Брегалница, тоа е шестата минута ми се чини. Огромна шанса беше тоа, ја одзеде топката Кудев, успеа да центрира, добар центар шут беше тоа и голема шанса беше тоа за играчот со број 14, Марио Наумовски, и од самата гол линија избиена топката, успеа фудбалерите на Кожух да ја спасат својата мрежа и резултатот останува 0 спрема 0, голема шанса за Наумовски во шестата минута од натпреварот. Ова е и првата голема шанса на овој меч. Повторно продолжува играта, Брегалница повторно полека преку своите одбранбени фудбалери го гради нападот, капитенот Стојанов до Митрев. Митрев кон Кудијан, не успеа да го добие тој дуел со одбранбените фудбалери на Кожух. Сега шанса за контранапад на Кожух. Гевгеличани ќе ја бараат шансата на овој натпревар во контранапад и со број 22, тоа е Крсто Тодоров по левата страна. Меѓутоа, ја изгуби таа топка и тоа ќе биде аут за Бојан Ѓоргиевски, десниот бек на Брегалница. Ѓоргиевски кон Кудијан. Повторно аут за штипските сини. Манасиев ја изби таа топка во аут. Повторно Ѓоргиевски. Кон Кудев со глава до Кудијан. И сега Наумовски, топка кон Кудијан, шанса тоа за Кудијан, дали ќе го добие дуелот, успева да застане на нози, дали ќе има удар од 11 метри, токму така. Паѓа Андреј Кудијан и пенал за екипата на Брегалница. Фаулиран беше од играчот со број 23, Лазар Стојковски, и судијата Дејан Младеновски досуди удар од 11 метри за Брегалница во осмата минута. Пеналот ќе го изведе играчот со број 21, Дарко Додев. Видиме како ќе го реализира овој удар Додев. Убава акција беше тоа помеѓу Наумовски и Кудијан. Кудијан беше фаулиран и судијата Младеновски досуди удар од 11 метри. Голема шанса за 1 спрема 0 за Брегалница во осмата минута. Дали ќе успее да го реализира пеналот Додев? Сега судијата Младеновски ќе даде знак. На голот е Борче Картов кај Кожух, пеналот ќе го изведе Додев. Еве знак. Додев. И одбрана на Картов. Одбрана на Картов. Голема шанса пропуштија фудбалерите на Брегалница на самиот старт. Девета минута беше тоа, сепак и Додев не успеа да реализира удар од 11 метри. Борче Картов успеа да го зачува својот гол и останува резултатот 0 спрема 0. Го гледаме повторно ударот на Додев. Шутираше по средината на теренот, излета малку Картов, меѓутоа со своите нозе успеа да го спаси својот гол и да ја зачува својата мрежа. Останува резултатот 0 спрема 0. Огромна шанса на самиот старт. Фудбалерите на Брегалница промашуваат удар од 11 метри. Во тек е деветата минута од мечот, топката се наоѓа кај играчите на Кожух, капитенот Попов. Комбинираат одбранбените фудбалери на Кожух сега. На самиот старт, притисок на Брегалница, подобар тим е во првите 10 минути екипата на Брегалница, меѓутоа има две огромни шанси, најпрво преку Наумовски, а потоа и преку Додев од пенал. Сега за сега имаат среќа играчите на Кожух, останува резултатот 0 спрема 0. Повторно во посет топката кај играчите на Брегалница, Стојанов, долг пас, меѓутоа непрецизен. Картов сега за сега јунак на натпреварот. По првите 10 минути успеа да одбрани пенал на Додев во деветата минута и 0 спрема 0 останува резултатот на овој натпревар. Еве го Зумровски до Попов, комбинираат пред својот гол играчите на Кожух. Топка во фор, меѓутоа Ѓоргиевски побрз од Костадинов. Ѓоргиевски кон Османовски, сега Османовски поведува долга топка на спротивната страна кон Додев. Ја прибира таа топка Додев. Меѓутоа неуспешен пас, не се добро разбра со Стојановски. Комбинираат фудбалерите на Кожух таму. Сега Наумовски и фолира Наумовски. 25-6 метри од полулево од голот на Кожух. Тоа ќе биде слободен удар за Брегалница. Повторно ќе го изведе Дарко Додев. Тој ги изведува прекините и изведи досегашните корнери за Брегалница, го изведи пеналот, еве сега и слободниот удар. Додев, шест фудбалери на штипските сини во шеснаесетникот, центар шут и успеваат со крајни напори играчите на Кожух да ја отстранат таа опасност, меѓутоа Брегалница останува во напад, тоа ќе биде нов корнер за штипските сини, сега по десната страна повторно Дарко Додев ќе го изведе тој удар од аголот. Во тек е 12-тата минута, 0 спрема 0 на градскиот стадион во Штип, меѓутоа огромна шанса имаше Брегалница во деветата минута преку Додев од пенал, но сепак голманот Борче Картов успешно реагираше. Еве го Додев. Добар центар шут на Додев. Мешаница пред голот на Картов и сега удар беше тоа на Кудијан, меѓутоа повторно добра интервенција на Картов. Еве го тој момент повторно. Успеа да упати удар Кудијан, меѓутоа Картов добро интервенираше. Продолжува играта, Османовски, сега Николовски. Николовски шири кон Додев, ја стига таа топка Дарко Додев, се бори таму со Бејков и Бејков исфрла топката во аут, аут за Брегалница. Николовски, Вакрачевски, Вакрачевски кон Османовски, Османовски, Наумовски, Вакрачевски, Николовски, Додев, добро комбинираат играчите на Брегалница и сега Наумовски кон Кудијан, повторно Наумовски, шири десно кон Георгиевски, центар шут ќе има таму по земја, дали ќе шут на Кудијан, меѓутоа удри во еден од фудбалерите на Кожух, тоа беше со број 23 Лазар Стојковски и лесен плен за голманот на Кожух Борче Карпов. Продолжува натпреварот, иницијатива има Брегалница по овие 13 минути, повеќе шанси, подобро играат играчите на Брегалница, меѓутоа сега за сега одолеваат на нападите фудбалерите на Кожух. Пробуваат контранапади да направат нешто, меѓутоа сега за сега Брегалница е доминантниот тим кој што ги влече конците на овој натпревар. Османовски, Митрески, кон Дарко Стојанов, капитенот. Стојанов. Повторно Антонио Митрев сега. Митрев кон Ѓоргиевски, меѓутоа сепак не успеа Ѓоргиевски да стигне таа топка, излегува во гол аут. Карпов ќе го изведе тој гол аут. Кон Бејков. Бејков кон капитенот Попов. Попов кон Јаневски. Фаулиран Јаневски на средината на теренот. Ми се чини дека Бакрачевски го направи тој прекршок. Поминуваат 15 минути од мечот, резултатот 0 спрема 0. Доминација на Брегалница. Меѓутоа сепак резултатот е 0 спрема 0. Зумровски. Зумровски, Попов. Сега од десната страна напаѓаат играчите на Кожух. Тодоров беше таму и фаулиран еден од фудбалерите на Кожух. Ќе биде фаул тоа, слободен удар за екипата на Кожух, со број 7 тоа е Славе Танов. Кратко, повторно Зумровски, со број 18 Манасиев. Манасиев, продира Манасиев сега и нема фаул. Нема фаул на 16 метри од голот на Брегалница и тоа ќе биде шанса за организирање на контранапад по левата страна. Додев ми се чини таму, продира. Успева да ја стигне таа топка, брз е Додев. Меѓутоа ја губи на крајот. На крајот ја губи топката. Бејков. Тодоров, повторно Бејков. Зумровски. Бејков избива напред. Кон Јаневски. Повторно Зумровски. Комбинираат играчите на Кожух во овие моменти. Меѓутоа, Брегалница таа која што имаше најголемите шанси сега за сега. Зумровски кон Ризов. Како со број 22 Тодоров, повторно Зумровски. Тодоров. Зумровски, Ризов. Јаневски. Попов. Шири Попов по левата страна. Кон Манасиев. Манасиев, сега Костадинов. Центаршут на Костадинов по земја, неуспешен, без проблеми за Дарко Стојанов. Исфрла таа топка кон Андреј Кудијан, меѓутоа успешен во дуелот со него со број 23 Лазар Стојковски. Во нова офанзива играчите на Брегалница. Османовски, Османовски влегува внатре, шири лево кон Додев. Влегува во 16 метри Додев, патува удар, меѓутоа лесен плен е тоа за голман Карпов, претходно Стојковски удри топката со глава. Карпов на брзина кон Јаневски, Попов. Сега тргнуваат во нов напад играчите на Кожух со број 22 Крсте Тодоров кон Никола Костадинов. Зумровски со број 10. Добро игра Зумровски за тимот на Кожух, со број 11 Костадинов. Ќе има ли удар таму? И добро комбинираат Костадинов и избива во последен момент Дарко Стојанов. Шанса беше тоа за Никола Костадинов, фудбалерот со број 11. Во последен момент одлично реагираше Дарко Стојанов и ја отстрани опасноста пред голот на Давид Денковски. Убаво искомбинираа играчите на Кожух таму. Добро двојно проигрување, Костадинов шутираше, меѓутоа одлична интервенција на капитенот Дарко Стојанов. Продолжува мечот, во тек е 18-тата минута. Николовски. Повторно топката доаѓа кон Николовски, висока топка. Еве го Кудијан. Кудијан шири десно кон Кудев, сега Кудев на деснокрилната позиција, ќе успее ли да го добие дуелот со Манасиев? Не. Ја исфрлуваат опасноста играчите на Кожух. Продолжува играта, еден од фудбалерите на Кожух. Чини дека му излезе копачката, со број 11, тоа е Костадинов. Топката е кај гевгеличани, Зумровски, кон Танов. Танов враќа назад кон Ризов. Ја губи топката Ризов, сега Бакрачевски, Наумовски, повторно Бакрачевски. Лево тоа Николовски, центаршут сега со број 4 Бејков ја отстранува опасноста и фаул. Османовски направи прекршок некаде на 16 метри од голот на Борче Картов и тоа ќе биде слободен удар за тимот на Кожух од Гевгелија. Лазар Стојковски изведе тој прекршок. Во меѓувреме во игра повторно би требало да влезе Никола Костадинов. Така. Георгиевски. Бакрачевски. Митрев. Ја враќа топката до голманот Давид Денковски. Дарко Стојанов. Важни се бодовите за Брегалница на овој натпревар, доколку сакаат во наредната сезона да играат во Првата македонска фудбалска лига. Има голема шанса преку Дарко Додев со удар од 11 метри, меѓутоа голманот Картов успешно реагираше и сега Кудијан влегува, шутира, меѓутоа можеби подобра опција ќе беше да ја сврти таа топка, бидејќи беше тоа сепак мртов агол. Од десната страна влезе Кудијан и само го закачи на надворешниот дел од мрежата од Кожух и гол аут за тимот од Гевгелија. Организираат напад гевгеличани. Стојанов, Османовски. Османовски кон Кудев. Кудев влегува внатре. Наумовски. Додев. Ја губи топката. Повторно Додев. Попов. Тодоров. Зумровски. Зумровски смирува таа топка на средината на теренот, со број 22 повторно Тодоров. Кон капитенот Попов. Попов кон Филип Ризов на десната страна, десниот бек Ризов, Попов. Сега добро комбинираат играчите на Кожух. Меѓутоа ја губат топката и сега шанса за контранапад на Брегалница. Влегува во голот и 1 спрема 0. 1 спрема 0. Ми се чини дека тоа е Андреј Кудијан. 1 спрема 0. Гол за Брегалница. Одлична реакција на Кудијан. Ја загубија топката на средината на теренот. Беше тоа брз контранапад. Влезе внатре Кудијан. Не можеше да го испрати фудбалерот со број 23 Лазар Стојковски и одлично реагираше Кудијан за водство на Брегалница во 21-та минута од 1 спрема 0. 1 спрема 0 Брегалница Кожух, 21-ва минута, стрелец на погодокот, напаѓачот центарфорот Андреј Кудијан. Сосема заслужено водство на Брегалница. Има повеќе од играта на овој натпревар во овие 20-тина минути. Има повеќе шанси за гол, доминираат во текот на овој меч сега за сега. Играчите на Кожух ја бараат шансата во контранапад. Меѓутоа сосема заслужено водство на Брегалница. По промашениот пенал на Додев, сега Кудијан не простува и гол за водство од 1 спрема 0. Повторно сега напад на Брегалница, Додев кон Николовски, ќе има ли центаршут таму? сепак успеа Кристијан Бејков да ја одзеде таа топка и гол аут за Бегалци. Не успеа Николовски ниту добар центаршут. Бејков поумешно реагираше таму и гол аут за Кожух. Борче Карпов покрај топката. Картов. Османовски го добива дуелот таму со Јаневски, меѓутоа бргу ја губат топката играчите на Брегалница. Попов ја враќа назад топката кон голманот Карпов. Зумровски. И сега повторно добра акција на Брегалница. Николовски по левата страна, има ли центаршут таму? Да, кон Наумовски, меѓутоа лош прием на Наумовски. Лош прием. Ја стигна топката Кудев кон Османовски. Наумовски повторно. Влегува Наумовски сега. Центаршут на втората статива и Додев не успеа. Не успеа Додев. Корнер ќе има таму за Брегалница. Ја одби топката еден од одбранбените фудбалери на Кожух за нов корнер за Брегалница и повторно шанса за штипските сини да постигнат втор гол на овој натпревар. Во 21-та минута Андреј Кудијан го постигна првиот гол на овој натпревар за тимот на Брегалница. Во контранапад одлично реагираше пред голот на Картов, сега Додев без проблеми за Картов. Картов, меѓутоа, сепак успеа Ризов, успеваат да организираат некаков напад играчите на Кожух по десната нивна страна. Кој со Јаневски, кон Бејков, повторно Ризов, враќа назад до Бејков. Ја губат топката играчите на Кожух, Георгиевски, Бакрачевски, Митрев, Стојанов. Долга топка на Стојанов кон Кудев, успешен пас е тоа, одлична топка, Кудев влегува над во гол, меѓутоа успеа некако да се одбранат играчите на Кожух. Со глава сега шанса за 2 спрема 0 и огромна шанса беше тоа, меѓутоа останува резултатот 1 спрема 0. Одлична шанса беше тоа за играчите на Брегалница. Ми се чини дека беше тоа Дарко Додев и останува резултатот 1 спрема 0. Многу шанси за Брегалница останаа нереализирани. Сега за сега многу подобро играат штипските фудбалери во овие воведни минути, меѓутоа со многу слаба реализација сега за сега. Единствено Кудион беше успешен во 21-та минута. Попов. Кон Манасиев. Враќа назад Стојковски, Стојковски кон Вејков. Зумровски. Вејков. Организираат напад играчите на Кожух, своите одбранбени фудбалери. Стојковски, повторно Вејков. Кон Попов. Попов, Танов. И ја губи Танов топката, фаулира во напад. Бакрачевски, Николовски. Назад кон Дарко Стојанов. Антонио Митрев. Георгиевски. Кудев. Митрев. Смирено играат штипските фудбалери, имаат водство минимално, 1 спрема 0 водат, и се многу подобар противник во првите 27 минути од натпревар. Дековски, Митрев. Смирено сега играат фудбалерите на Брегалница. Пробуваат да нападнат играчите на Кожух. Некој пресинг, за да ја избијат топката играчите на Брегалница. Успеваат во тоа. Дековски избива кон Бакрачевски. Кудијан. Повторно Бакрачевски. Шири лево кон Николовски. Додев. Бакрачевски. Стојанов. Митрев, Кудев, Османовски, кон Кудев, одлично кон Кудев, сега Кудев успеа да упати по земја, центар шут, меѓутоа не стигна таа топка кон Нумовски и сега топката доаѓа до Кудијан, до стрелецот на единствениот погодок. Кудев, добро проигруваат играчите на Калница. Кудев, Кудијан. Центар шут на Кудијан, Картов добро реагира и отстранета опасноста. Отстранета опасноста, 28-та минута е во тек, 1:0 останува резултатот. Јаневски, Манасиев, Зумровски. Повторно Манасиев, Јаневски. Продира Јаневски. Костадинов по левата страна, Костадинов, меѓутоа Анес Османовски ја одзема таа топка. Шири кон Николовски. Николовски, Додев, Крачевски, Османовски, Митрев. Смирено играат играчите на Брегалница. Треба да брзат. Сега кон Георгиевски, Митрев, меѓутоа сепак таа топка излегува во гол аут. Ја препушта Костадинов топката на Картов. Картов. На Крачевски, Нумовски, кон Николовски. По левата страна Николовски. И што ќе биде тоа? Аут за Кожух. Судијата Младеновски покажува дека тоа аут за Кожух. Изгуби топката Николовски. Бејков. Веднаш ја губат топката играчите на Кожух. Одлично играат во фаза на одбрана играчите на Брегалница. И сега шанса по десната страна за Георгиевски. Османовски. И корнер нов за Брегалница. Во втората македонска фудбалска лига на останатите мечеви, Кит го води против Росоман со 1:0. Победа Каменица Саса 1:2. Слога Виница Лачковица 0:0 и Тиквеш води против Осогово со 1:0. Во Штип Брегалница води исто така со 1:0 против екипата на Кожух. Стрелец Андреј Кудијан во 21-та минута од мечот. Корнер по деснокрилната позиција за Дарко Додев. Добар центар шут е тоа. Има ли удар таму? Сепак избиена топката со глава, Картов ќе ја стигне таа топка. Лесен плен за Картов. Зумровски. Зумровски неколку добри дриблинзи кон Јаневски, капитенот Попов. Танов. Кон Јаневски, шири лево кон Костадинов. Еве сега Костадинов, ќе има ли удар на Костадинов? Удар, меѓутоа неуспешен преку голот на Давид Денговски и ја бележиме. Еве го ударот на Костадинов, високо преку голот на Денковски. Немаше интервенција Денковски, ја бележиме 32-та минута. Удар кон голот на Брегалница, Костадинов. Меѓутоа доста непрецизен. Денковски лошо кон Попов, Зумровски, на спротивната страна Манасиев. Повторно топката е кај капитенот на Кожух Мирче Попов. Костадинов, Попов. 23, тоа е Стојковски. Роман Борче Картов. Танов. Стојковски. Долга топка на Стојковски. Кон Тодоров, меѓутоа Дарко Стојанов интервенира и тоа ќе биде аут за Кожух. Тодоров. Не се разбраа играчите на Кожух и ја губат топката. Аут сега за Брегалница. Бојан Георгиевски, десниот бек, ќе го изведе тој аут. Наумовски, одлично се загради Наумовски, сега ја шири таа топка кон Додев, одличен потег на Наумовски, сега Додев влегува внатре, меѓутоа ја губи топката. Ја губи топката. Таа стигнува кај Христијан Бејков, кој враќа назад до голманот Борче Картов. Зумровски. Бејков. Бејков кон Тодоров. Сега Тодоров префрла на спротивната страна кон Никола Костадинов, меѓутоа офсайд. Офсайд позиција и слободен удар за Брегалница. Имаше офсайд сепак. Османовски, Кудев. Не се разбраа Кудев и Георгиевски. Мислеше Кудев дека Георгиевски ќе влета таму на деснокрилната позиција, меѓутоа застана Георгиевски, Кудев ја подаде таа топка и таа излегува во аут, кој што ќе го изведе Манасиев, кон Попов, Зумровски, Ризов. Грешен пас на Ризов сега. Николовски, Додев. Кудијан. Ја прима таа топка Кудијан. Одлично, Наумовски сега. Кудев. Наумовски. Одлично кон Георгиевски. Георгиевски центар шут, меѓутоа неуспешен. Гол аут само за тимот на Кожух. Добро комбинираат фудбалерите на Брегалница, одлично играат, меѓутоа имаат мали проблеми во реализацијата. Костадинов, Костадинов сега шири таму кон Тодоров. Тодоров кон Манасиев. Добра интервенција што Митрев, аут за Кожух. Младиот Јосиф Манасиев ќе го изведе тој аут. Левиот бек на Кожух. Тодоров. Повторно Манасиев. Тодоров. Зумровски. Фаулиран Зумровски. Фаулиран Зумровски. На 25-6 метри од голот на Брегалница. Фаулот го направи Марио Наумовски. Имаше прекршок таму, а покрај топката играчот со број 10, Ники Зумровски. Еден од подобрите поединци кај Кожух на овој натпревар, заедно со капитенот Мирче Попов. Добро играат на средината на теренот тие двајца. Имаме директен удар, ми се чини дека да. Само тројца фудбалери во живиот зид стојат. Еве го Зумровски и одбиена топката во корнер. Корнер за Кожух. Топката закачи, еден од фудбалерите на Брегалница ја одби со главата и таа излегува корнер. 36-та минута. Корнер за Кожух. Тој центар шут избива Денковски, меѓутоа лоша проценка, голема шанса за Кожух и сега има среќа играчите на Брегалница. Има огромна среќа фудбалерите на Брегалница. Најпрво лошо реагираше Давид Денковски, настана мешаница пред неговиот гол, еве сега тој се жали на повреда и уште еден фудбалер на Брегалница се жали на повреда. Можеме повторно да ја видиме оваа ситуација. Денковски не успеа, Денковски, лоша реакција. Стојанов таму успеа да спаси и од самата гол линија Георгиевски успева да спаси сигурен гол. Одлична интервенција на Бојан Георгиевски, од самата гол линија успеа да спаси сигурен погодок за Кожух. Се жалат на повреда двајца фудбалери на Брегалница, голманот Денковски и стрелецот на голот Андреј Кудијан. Ја бележиме 37-та минута од натпреварот. Огромна шанса за тимот Кожух по киксот на Денковски. Ми се чини дека ќе продолжат со игра и двајцата. Денковски полека станува, а станува и Кудијан. Кудијан ќе го напушти теренот според правилата, а потоа би требало да се врати веднаш во игра. Токму така. Има мртва топка таму на средината на теренот, а фудбалерите на Кожух ми се чини дека ќе започнат да градат нов напад. Зумровски кон Костадинов. Ја губи топката Костадинов, Кудев. Зумровски во аут. Ево го Георгиевски, кој што пред малку спаси сигурен гол. Митрев. Османовски. Наумовски. Бакрачевски. Кон Николовски. Николовски кон Додев. Капитан Стојанов. Стојанов кон Митрев. Митрев, Кудев. Ја губи топката Кудев. Зумровски, но и тој ја губи топката. Османовски, удар на Османовски. Профуча топката над голот на Картов и останува 1:0. Интересно прво полувреме следиме. Брегалница ја има иницијативата, напаѓа, имаше повеќе шанси, меѓутоа од контранапади се трудат фудбалерите на Кожух да створат некоја опасност и успеа во тоа пред неколку минути, кога по киксот на Денковски за малку резултатот не беше изедначен на 1:1. Продолжува натпреварот. Со број 22 тоа е Тодоров. Добро се гради. Тодоров. Јаневски. Повторно Тодоров. Кон Манасиев. Стигнува Манасиев. Тодоров. На спротивната страна. Кон Бејков, Бејков кон Ризов. Танов. Зумровски. Неуспешен пас на Зумровски, сега се жали тој на повреда. Легна на тревата. Прекина натпреварот, меѓутоа ќе стане судовски. Тоа ќе биде аут за Брегалница, судијата Младеновски не досуди прекршок и Николовски кон Бакрачевски, Османовски, Бакрачевски, шири кон Митрев, Митрев, Кудев, Георгиевски, Митрев, Стојанов. Сега паѓа Стојанов, меѓутоа со крајни напори успеа да ја избие таа топка, да ја отстрани опасноста. Топката доаѓа кај капитенот на Кожух Попов. Напред, меѓутоа Митрев успешна интервенција и аут за Кожух ќе биде тоа. Лазар Стојковски ќе го изведе тој аут. Стојковски напред, меѓутоа не дојде топката кај ниту еден од фудбалерите на Кожух и освојува таа топка фудбалерите на Брегалница, меѓутоа Денковски повторно греши сега. Попов. Еве го сега Кудијан. Кудијан успеа да го добие овој дуел Кудијан со двајца фудбалери на Кожух и по трет пат, еве Кудијан, одличен потег, неверојатен потег на Кудијан, меѓутоа брани голманот Картов. Каков гол ќе беше ова на Кудијан, помина четворица фудбалери. Каков потег на Кудијан сега беше ова. Ретко се гледа ова на фудбалските терени. Во стилот на врвните светски фудбалери успеа да помине четворица играчи на Кожух и да упати удар, меѓутоа последната пречка голманот Борче Картов не успеа да го совлада и останува сепак резултатот 1:0, одлична шанса за Андреј Кудијан. Додев ќе го изведе корнерот. Добар центар шут сега, Митрев таму. Стојанов, шанса и 2:0. 2:0, повторно Андреј Кудијан, сосема заслужено, по прекрасниот потег пред малку, заслужи да постигне погодок. Еве сега среќата на негова страна, по корнерот кој што беше изведен, Кудијан постигнува одличен гол, добро ја зафати таа топка, без никаква шанса за голманот Картов и втор гол на Кудијан на овој натпревар. 42-а минута, Брегалница поведува со 2:0. Кудијан во 21-та и во 42-та минута двоен стрелец за Врегалница на овој меч. И имаше претходно шанса, одлична Кудијан, одлично продре, помина четворица противнички фудбалери, немаше среќа, одбрани голманот Картов, меѓутоа само неколку моменти подоцна по изведениот корнер, Кудијан го постигнува вториот негов гол на овој меч. Тргнуваат од центарот фудбалерите на Кожув, Зумровски, кон Лазар Стојковски. Стојковски враќа назад кон голманот Картов. Сега Ризов таму кон Бејков, Бејков, Картов, проигруваат играчите на Кожув. Стојковски. Напред кон Костадинов, меѓутоа топката доаѓа до Османовски и топката исфрлена во нов аут за Врегалница, Манасиев ја исфрли таа топка. Аутот ќе го изведе Бојан Ѓоргиевски. Во меѓувреме нови промени на резултатите во Втората македонска фудбалска лига. КИТ го води против Росоман со 2 спрема 0. Еве сега да го проследиме овој напад на Кудев, центар шут кон Додев. Напад на Брегалница по левата нивна страна, тука е Николовски, добар центар шут на Николовски, шанса и 3 спрема 0. Љупче Кудев. 3 спрема 0, Николовски центар шут, Кудев реализира и 3 спрема 0 за штипските сини. Одлична акција беше тоа, добар центар шут на Николовски, а Кудев реализираше од само неколку метри пред голот на Картов и еве, можам да кажам дека во првото полувреме Брегалница веќе води со 3 спрема 0, ова е 45-та минута од мечот. Голем фаворит беше и на самиот старт Брегалница на овој натпревар, меѓутоа покажуваат и на теренот штипските фудбалери дека се многу, многу поквалитетни од играчите на Кожув. Впрочем, и самиот резултат го кажува тоа. 3 спрема 0. Како што кажав, на останатите средби, КИТ го води против Росоман со 2-0, победа САСА 1-2, Слога Виница, Плачковица 0 спрема 0 и Тиквеш Осогово 1 спрема 1. Најефикасно е во Штип, каде досега видовме три погодоци, сите три во мрежата на Кожув, Кудијан во 21-та и 42-та и Кудев во 45-та минута стрелци за Брегалница за водство на штипските сини од убедливи 3 спрема 0. Еве го сега Попов кон Јаневски, Костадинов ја губи таа топка од Наумовски, Наумовски кон Кудијан, меѓутоа не се разбраа баш најдобро. И во овие моменти, по едноминутно продолжување, крај на првото полувреме на мечот на градскиот стадион во Штип, Брегалница води против Кожув со 3 спрема 0. Андреј Кудијан двоен стрелец во 21-та и 42-та минута, додека во самиот финиш на првото полувреме Љупче Кудев постигна погодок за водство на Брегалница од 3 спрема 0. Сега следува полувремето, а ние се враќаме по пауза од 15-тина минути.